Кај Штип, под земјата, археолозите открија трага што молчела околу 1500 години. Не злато. Не легенда. Туку место што зборува за луѓе кои живееле, верувале, граделе и исчезнале од секојдневниот живот. Тајните на Македонија, 13-ти дел. Ова е Баргала. Антички град во близина на Штип, кај Горни Козјак, крај Козјачка река, во подножието на Плачковица. На прв поглед, тоа се камења, ѕидини и остатоци. Но кога ќе застанеш таму и ќе замислиш дека пред векови низ ова место минувале луѓе, тогаш тишината станува поинаква. Затоа што Баргала не е само стар локалитет, тоа е место со слоеви од минато. Град кој бил дел од еден поинаков свет. Свет со улици, верба, градби, семејства и луѓе чии имиња денес не ги знаеме. А токму во близина на овој локалитет, според актуелните објави, археолозите откриле доцноантичка некропола од шестиот век. Стара околу 1500 години. Некропола значи простор каде што биле погребувани луѓе. Но ова не е приказна за страв. Ова е приказна за трага. За последното сведоштво дека тука некогаш постоел живот. Дека некој овде имал дом. Некој имал семејство. Некој ја гледал истата планина, истата земја, истото небо, а денес од тој свет останале само тивки знаци под земјата. И токму тоа е најголемата тајна. Колку уште приказни лежат под македонската почва? Колку градови, патишта, гробови и предмети чекаат повторно да бидат откриени? Баргала се истражува со децении. Но секое ново откритие покажува дека ова место сѐ уште не ја кажало целата приказна. Откриената некропола можеби нема да ни ги каже сите имиња. Но ни кажува нешто многу важно. Дека пред 1500 години на ова место имало луѓе. Живот, верба, паметење. А времето не избришало сѐ. Само го скрило под земјата. Ова беше Баргала кај Штип, тајна стара 1500 години, која повторно излегува на површина. А ако сакате уште вакви тајни од Македонија, следете во каналот. Затоа што Македонија не е само земја што ја гледаме денес. Тоа е земја што под себе крие цели векови. Доколку сте прв пат на овој мој канал и ви се допаѓаат видеата, оставете еден лајк и задолжително заследете ме или претплатете се на овој канал за уште многу други интересни видеа поврзани со нашата убава Македонија. И не заборавете да ме запратите и на сите други останати социјални мрежи како што се YouTube, Instagram и Facebook.